претставува задоволство што можам да ве поздравам сите вас кои сте дел од младинските разговори на тема Локалната заедница како главен фактор за унапредување на меѓуетничката интеграција и граѓанските вредности кај младите, кои ги реализира Општина Струмица во соработка со Македонскиот центар за граѓанско образование од Скопје и Младинскиот образовен форум од Скопје во рамките на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието. Имајќи го предвид мултикултурниот карактер на нашето општество, како и мултиетничката структура на населението во Општина Струмица, а воедно и во образовниот систем, Општина Струмица донесе одлука константно да ја унапредува соработката во подрачјето на меѓуетничката интеграција во образованието. Општина Струмица во соработка со училиштата е посветена да креира своја политика за промовирање на меѓуетничка интеграција во образованието и планира активности според карактеристиките на училиштето. Меѓуетничката интеграција во образованието претставува промовирање на интеракција меѓу учениците и во повеќејазичните Маршал Тито Струмица, Маршал Тито Муртино, Дамјан Груев Куклиш, по паралелките од прво до пето одделение, но и во еднојазичните училишта. Кога учениците учествуваат во заеднички активности, имаат можност за непосредна комуникација и меѓу себе контакт, меѓусебно запознавање и формирање интерперсонални релации, учење едни за други, едни од други и за намалување на негативните стереотипи и предрасуди за другите. Општина Струмица во 2017 година донесе стратегија чија општа цел е воспоставување на поттикнувачка околина за активно учество на општината и училиштата во креирање на политиките за активност за меѓуетничка интеграција во образованието на општинско ниво. Поаѓајќи од таквата заложба, се надевам дека овие денешни младински разговори ќе бидат уште еден значаен исчекор во меѓуетничкото интегрирано образование, со што Општина Струмица ќе го задржи високиот рейтинг кој го ужива на тој план. Ви благодарам.